Мартин Лутер Кинг и Монсон. Ме радува што денес, заедно со вас, можам да учествувам во едно збедување кое што ќе влезе како најголема демонстрација за слободата во историјата на нашата нација. Пред 100 години е голем американец под чија си болична сенка денес стоиме и ја подпиша прокламацијата за декларација. Тој се појави како радосна зора после долга турнок на робството. Но 100 години подосна, животот на црвецот се уште не е слободен. 100 години подосна, црвецот се уште се наоѓа на работа на американското општество и во собствената земја се наоѓа во бегство. 100 години подосна, животот на црвецот е се уште подгрбаван од ланците на расната поделба и од ланците на дискриминацијата. Не, не можеме да бидеме задоволни со дека нашите деца се лишени од својата слобода и достоинство преку знаци на кои пишува само за белци. Не, не можеме да бидеме задоволни со дека црнец во Мисисипи не добие право на глас, а црнец во Њујорк нема на вистина за кого би сакал да гласа. Не, не можеме да бидеме задоволни со дека правото не тече како вода, а праведноста како мокна струја. Затоа денес ви велам, вртете се во Мисисипи, вртете се во Джорджија, вртете се во Лузијана, вртете се во преградијата и гетата на големите гради од Северот, со сознанието дека сегашта со состојба може и ќе биде изменета. Не дозволувате да паднеме во долината на очајот. Денес ви велам, пријатели мои, и покрај цишкотиите, денес и утре имаме еден сон. Имаме еден сон кој што е длабоко всаден во американскиот сон. Имаме еден сон дека еден ден оваа нација ќе се подигне и ќе заживее во вистинското значење според кредото. Оваа слобода ја сметаме за подразбирлива и дека сите луѓе се поенакво создадени. Имаме еден сон, дека еден ден на црвените ридове на Джорджија, синовите на пранешните робови и синовите на пранешните собственици на робови, заедно ќе седнат на масата на братството. Имаме еден сон, дека еден дори државата Мисисипи, држава која што се мачи во жештината на минутувањето и на праведноста, ќе се измени во ноаза на праведноста. Имаме еден сон, дека еден моите четири деца, еден ден ќе живеат во нација во која што се оценува не според бојата на кожата, туку според својот карактер. Имам денес еден сон. Имаме еден сон, дека еден ден во Алабама, со своите зли расисти, со својот гувернер, од чија уште излегуваат зборови како интервенција и анулирање на расната интеграција, дека токму таму еден ден во Алабама, момчиња и девојчиња црнци ке се рокуваат со момчиња и девојчиња белци како браки и сестри. Имаме сон дека секоја долина ке се подигне, а секоја рит и планина ке се спушта. На рамните места ке бидат направени рамни и префекцијата на господарот ке стане очигледна и се што открив фил место ке го види тоа. Тоа е нашата надеж. Со оваа вера се враќам назад на југ. Со оваа вера ке бидам способен на планината на очиот изделтан камен на надежта. Со оваа вера ќе бидеме способни на лошите звуци на нашата нација ги претвориме во една прекрасна симфонија на братството. Ако слободата одекнува, ако дозволиме таа да одекнува од секој град и од секоја местенце, од секој држав, од секој голем град, тогаш и само тогаш ќе забрзаме процесот на кој ќе дојде денот на кој сите Божи деца, црни и бели луѓе, евреи и атеисти, протестанти и католици ќе си полат рака и ќе ги пеат зборовите на стариот црнички спиритуал. Конечно слободни, конечно слободни, голем всемокен Боже, конечно сме слободни.